Со старо-нови проблеми и овој септември стартуваат штипските градинки. Занималните се полни, а уште подолги се и листите на чекање. Во моментот само во детската градинка Вера Церевири Трена за упис чекаат над педесетина деца. Бројот е варијабилен и од ден на ден се менува. Отварање на нови групи е невозможно, бидејќи и во моментот оваа градинка се соочува со недостаток од кадар, ако се земе во предвид дека само оваа година четири негователки заминаа во пензија. Во моментот со нови вработувања не може да се реши проблемот. Единствен начин за влез е некои од децата кои веќе се запишани да се откажат. Праксите покажуваат дека од една или од друга причина некои од дечињата и ги повлекуваат. Не може да се снајдат кој да ги зема, кој да ги носи, ги повлекуваат и се одлучуваат да ги чуваат дома. Значи, веднаш во истиот момент, следниот кој е на листата на чекање го примаме. Гужва има и во групите за целодневен престој, и таму чекаат околу четириесеттина деца. Во училишните групи, во А смена имаме примено 26 деца и уште 14 на листата на чекање. Во Б смена имаме примено 24 деца, од кои што 12 имаме уште на листа на чекање. И во клон Развигорче имаме примено 22 деца и 11 имаме на листата на чекање. Значи, бројот на примени деца го констатираме според големината на занималната и според капацитетот кој што можеме да го обслужиме. Коцева посочува дека пред самиот старт на новата учебна година е извршена целосна дератизација и дезинсекција на објектот, а се реновираат и дел од занималните.